Да престанат нападите и заканите врз новинарите, но и да паднат првите казни за напаѓачите, бара Сдруженијето на новинари. Председателот Насер Селмани вели дека само тогаш ќе заврши насилството, цензурата и политичките притисоци кои новинарите ги трпат цели 10 години и поради кои македонското новинарство го допре дното. Сите досегашни напади на новинари да се сторителите да се откријат и да се изведат пред лицето на правдата. Ова е неопходно за тоа што нема друг начин како да се прекине со ваквата практика, се додека луѓето ќе поминат неказнето за нападите против новинарите и ќе продолжат да ги да напаѓат новинари. ЗНМ цврсто ќе стои на барањата новата влада да се посвети професионално за возобновување на новинарската фила, за промени во досегашната пракса и овозможување вистински услови за професионална и објективна работа. Сето ова ќе биде презентирано на средба со премиерот Заев, закажана за следната недела. Ние ќе бараме сите форми на финансирање на државно и локално ниво да престане. Наместо тоа ќе се заложиме за субвенционирање на медиумите, но не на сите медиуми, затоа што тоа не е европска пракса. Ако ние сакаме да се интегрираме во Европската Унија, тогаш треба да ги применеме нивните искуства. Селмани ги охрабрува и новинарите да го кренат својот глас против нападите и притисоците на кои се изложени и да пратат порака до јавноста дека тие повеќе нема да го премолчат теророт кој го трпат со години. ЗНМ од Охрид денеска испрати оптимизам и најави нова подобра ера за новинарите.